Цели 30 години општина Делчево е тежок финансиски заложник на градежната компанија Гранит. Агонијата започнува во далечната 1996 година, кога се градел патот Делчево-Берово, а тогашниот градоначалник обврската во висина од 38 милиони денари ја презел како општинска. Општината во ниту еден случај во тој период не можела да ги врати овие пари, поради што Гранит по судски пат обезбедува наплаќање на долгот, но и енормни камати кои околу вратот на општината се исплаќаат до денес. Иако Делчево е меѓу најголемите општини во регионот, со судска одлука на располагање има само 8,5 милиони денари месечно, што е за елементарните потреби. Сето останато што ќе се најде на сметката завршува кај Гранит. Колку пари досега за камати се исплатени на Гранит, никој не може точно да каже, но станува збор за милионски суми во евра, кои на општината им ги затвора сите патишта за развој. Во моментов долгот кон компанијата Гранит, чиј главен збор го има семејството Милковски, кое исто така е од Делчево, е помеѓу 180 и 190 милиони денари, односно околу 3 милиони евра, кои општината во ниту еден случај сама не може да ги исплати. По 30 години, веројатно, во решавањето на случајот ќе се вклучи и владата, која конечно треба да му помогне на градот да се ослободи од прангите на Гранит, за конечно Делчево да профункционира како што заслужува секоја општина со таков потенцијал.